Се одигра 20-тото коло во третата фудбалска лига Исток, коло во кое најубедливата победа ја забележа тимот на Беласица, воедно и лидер на табелата, која со 5-0 го совлада тимот на Беровски Малеш. Во останатите надпревари во кои се играше одличен третолигашки фудбал, екипата на Овчеполе ја совлада Брегалница Голак со 2:0, Китго Пекчево славеше нагости кај Работник Лозово со 4:0, Плачковица го совлада Напредок Здравје со 2:1, додека Тиверија на домашен терен загуби од Василево со 0:2. На теренот Никола Мантов во Кочани тимот на Осогово беше подобар од Рудар со 1:0. На табелата прва е екипата на Беласица со 52 бода, втора е Плачковица со 48, додека на третата позиција е екипата на Осогово со 42.